Почитувани граѓани, мерките и политиките што ги превзема владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев даваат позитивни економски резултати. Бележиме сериозно зголемување на економската активност во технолошко-индустриските зони. Според официјалните податоци, за периодот од една година, бројот на работни места во ТИРЗ-овите е зголемен за 8%. Забележан е раст од 56% на извозот во ТИР зоните во првите 7 месеци, односно тој достигна над 1 милијарда евра. Само годинава во ТИРЗ се склучени договори со вкупен обем на инвестиции од над 120 милиони евра, кои во наредниот период треба да донесат 1970 нови работни места, над 2 милијарди приходи, а само овие компании во државата, меѓу другото, треба да уплатат над 70 милиони евра за придонеси и данок на добивка. Меѓу последните инвестиции е она од страна на компанијата Алмак Дура Екстружн во технолошко-индустриската развојна зона Скопје 2 во вредност од 30 милиони евра. Сето ова, почитувани граѓани, влијае на отварање на нови и добро платени работни места кои позитивно влијаат врз растот на просечната плата, но и на намалување на стапката на невработеност. Просечната плата во јуни годинава изнесува 28.724 денари, што е за 7%, односно за над 1800 денари повеќе во однос на јуни минатата година. Стапката на невработеност е на историски најниско ниво со тенденција дополнително да се намалува. Ова, почитувани граѓани, се само дел од позитивните економски параметри кои ја потврдуваат успешноста на мерките и политиките на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како одговорна партија, продолжуваме посветено да работиме на градење на стабилна, развојна и динамична економија која носи и дава шанса за секој. Благодарам.